Имав страв да зборувам за мојата болест. На почеток бев збунет и исплашен, но за ова треба отворено да се зборува. Вака Благоја Гоцевски ја започна својата приказна за неговата борба против ракот на дојка. Многумина веруваат дека ракот на дојка е болест карактеристична за жените, но не е изоставено дека може да се јави и кај мажите. Во Македонија до 15 мажи годишно заболуваат од оваа болест. Но за мажите нема организирани скрининг прегледи и тоа е голем проблем, вели Гоцевски кој пред една деценија го победил ракот. Апелира сите оние кои се соочуваат со болеста да не се плашат јавно да зборуваат и да бараат совети. Поддршката од семејството, но и од лекарите, според него е најважна алка во победата на овој непријател. Апелирам и до нашето здравство, бидејќи зборувавме ви со председателката, дека кај жените има некој организиран скрининг. Најверојатно тоа ќе треба да се понатака да се организира и за мажите. Според председателката на Сдруженијето Борка, најважна е адекватна терапија, но и достапност на истата за сите подеднакво, психолошка помош, поддршка и квалитетни здравствени услуги. Борка сите овие години работи на оваа тема и заедно и со пациентите и со релевантните институции гледаме да смениме многу работи се со цел да им го олесниме некако патот на оние кои што го поминуваат. Во чест на борбата против ракот, Борка веќе 13 години организира кампања Напред Розово, а во недела на 27 септември по 12 пат оваа година ќе се одржи розова прошетка во повеќе градови во земјава за поддршка на болните од рак на дојка.